Здраво на сите. Сакам да ви посакам една добродошлица. Сите ученици до основните и средните училишта, како и нивните ментори и професори. Продолжуваме, донесихме одлука противопожарната служба, значи на град Кавадарци, како иницијатива на доброволното противопожарно друштво Сашко Гешовски, да се обнове противопожарниот квиз, кој што имаше долга традиција 37 години, ми се чини. И 4. Да, 34 години. О, за нас непознати причини, тој престана да се со нивната активност до пред 5 години. Меѓутоа, заедно со локалната самоуправа, заедно со сите релевантни субјекти и институции, како што спомнав, доброволното друштво, противопожарната единица, Петко како долгогодишен организатор на претходно противопожарниот квиз, решиме тоа да го продолжиме. Се со цел за ваше повторно активирање и запознавање на сите ученици од нашиот град со противопожарната заштита. Средно школу завршив овде во ова зграда. 81 година дипломирав на Шумарски факултет, 89 година запишав магистратура во областта на заштита на шумите, катедрата заштита на шумите, и се стекнав со звање магистар по шумарски науки, а по оваа проблематика работам веќе 34 години, уствари 35 години уназад. Како на општинско ниво, републичко ниво и така натаму. Значи, општинско, регионално и републичко ниво. Збор 2, да се каже. Значи, за тоа мора да се убедиме сите за тишина, за ред во салата и за начинот на редоследот на спрагување, т.е. со одвивање на противопожарниот квиз напревар. Значи, секој од екипите, ќе си добие плик. Во пликот е прашање. На наш знак, на знак од жири комисија, отворете го пликот. Го отварате пликот, го читате прашањето и на наш знак ги затварате прашањата и дигате една од трите палки. Тоест, одговор што го бараме. Под А, под Б или под В. Ве молам, внимавајте сите. Не се надевајте да погледнете во другата, во втората или во третата група, затоа што и они може да грешат. Значи, со ваше убедување, рекоме, прашањата се сите извлечени од материјалот што ви беше даден. Материјалот што ви беше даден се го читате и рекоме. Тој што ќе го прочита, таа група, што ќе го прочита еднаш, два пати или три пати, ќе биде подкован повеќе за да добие право место и во тоа ќе бидат рангирани. Значи, на крајот, уште еднаш, внимавајте, сконцентрирано, читајте ги прашањата, се слични одговорите сите, само со еден збор или два, внимавајте кој тројцата од екипата ќе ја дигне палката под А, под Б и под В и така натак. Ние сме доброволно противопожарно друштво Сашко Гешовски, се формиравме 2021. Наша цел е да ги научиме младите и сите сограѓани кои сакаат да бидат во ова друштво, превенција за заштита од пожари, начин на спасување на имот и човек, и луѓе.